Почитувани другарки, пријателки, сопартијки, почитувани граѓани, почитувани домаќини, кавадарчанки и кавадарчани. Честитки и благодарност до форумот на жени на СДСМ за организацијата на овој традиционален марш, со кој го означуваме првиот од 365 дена борба за еднаквост. Ден кога собрани во вака голем број, изразуваме благодарност до сите жени и мажи кои помогнаа и помагаат да се прават храбри чекори напред во обезбедувањето на еднакви можности и рамноправност за сите девојки и жени. Поздрави до сите кои секојдневно се залагаат и се залагале за креирање прогресивно општество, за креирање едно општество за сите. Чекорите напред се прогрес, но еднаквоста која ни треба, која ја сакаме, ни оддалеку не е постигната. Затоа сме денес тука сите заедно, за да порачаме дека борбата продолжува. Борбата за родова еднаквост, за рамноправна застапеност, борбата за демократски вредности, за солидарност и заедништво, за еднакви можности за сите, за европска иднина на татковината. Тука денес со нас имаме силни и храбри жени, работнички, наставнички, професорки, новинарки, докторки, земјоделки, уметници, инженери, жени кои активно и секојдневно се вклучуваат во обштествениот живот и придонесуваат оваа наша земја да биде подобро место за живеење. Сите тие на еден или друг начин се дел од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, партија која ги почитува жените и ја препознава нивната способност, сила и моќ. Токму затоа од секогаш биле и се на високи позиции и во владата и во партијата. Сите тие се олицетворение на посветеност, на работа, на пожртвуваност, на храброст и верба во подобро денес и подобро утро за сите граѓани. Олицетворение на најдоброто што СДСМ може да го понуди. За сите нив имам пред се благодарност и огромна почит. Но редно е да се каже дека жени во политиката, во бизнисот, во обществениот живот нема доволно. Иако СДСМ е пример за тоа како треба да изгледа вистинска рамноправна застапеност и вистинска родова еднаквост, иако секојдневно работиме на повеќе можности за учество на жените во сите сфери на обществениот и политичкиот живот, сепак имаме уште многу работа. Имаме уште борби пред нас. Борби за промени, борби против нееднаквоста и бариерите, борби за просперитет и еднакви можности за сите девојки и жени да можат да учат, да работат и да учествуваат во сите сфери на обществениот живот. И во политичкиот живот, и во бизнисот, и во академскиот живот од кој сум бил дел, можам да кажам дека жените ме увериле дека имаат еден поинаков, специфичен пристап во работата. Тој пристап во време на криза се покажа како исклучително вреден и необходен за брзо и ефикасно решавање на предизвиците со кои се сретнавме. Затоа се пример сите наши министерки во владата. Без нив ништо од тоа кое го направивме како влада за поддршка на граѓаните денес немаше да е возможно. За нив, а и за сите вас кои секојдневно и ним, а и на сите нас ни давате поддршка, имам само бескрајна благодарност. Тоа специфично женско лидерство, од кое ние како општество можеме само да имаме придобивки, треба сите да го негуваме, да го развиваме и да го напредуваме. Тоа ни е потребно на сите и тоа е потребно на Македонија. Во мојот мандат како премиер, сите министри кои ги предложив беа жени. Сите заменици министри кои ги предложив беа жени. Сите државни секретари кои ги предложив беа жени. И сите членови на мојот кабинет, освен еден, беа жени. Тоа е рекорд кој никој не може да го сруши, само може да го израмни. И затоа денес 50% од владата се жени, и тоа сите предложени од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во нашата владина коалиција има политички партии кои на хартија зборуваат и повеќе за женските права,
Меѓутоа на дело тоа не го докажаа. Сите предложени министерки, заменик министерки, се од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Меѓутоа, ние ќе работиме и понатаму посветено и заедно на остварување на уште поголемо учество. Бидејќи ова е наша кауза. Затоа што ова наше општество ќе биде многу подобро место за живење, ако сите вие тука, нашите другарки од СДСМ, активно и секојдневно се вклучувате во обштествениот живот и придонесувате кон остварувањето и на програмските, но и стратешките цели на државата. И тоа е можно затоа што со напорна работа нема недостижна цел. Успесите кои се постигнати досега се резултат токму на напорна работа. И тоа е факт. Заедно ние направивме многу. СДСМ е предводник на концептот 50-50% на листите за пратеници во собранието и советници на локалната самоуправа. Во партиските органи и тела на СДСМ жените и мажите подеднакво се застапени. Учеството на жените во извршната власт сега е 40% и ќе стане 50%. Работиме на стратегија за учество на жените на градоначалничките позиции и првата цел е 30%. Усвоен е закон за спречување на и заштита од насилство во жените и семејното насилство. Имаме стратегија за родова еднаквост од 2022 до 2027 година, која е основниот стратешки документ со кој се поставува основата за унапредување на родовата еднаквост и зајакнување на жените. И од тука сакам да ви ветам дека јас ќе бидам тој кој што ќе го предложи законот за родова еднаквост. Не може мажите да се кријат за жените и да ги пуштаат жените да го предлагаат законот за родова еднаквост. Мажите треба да застанат во прв ред и тие да го предложат законот за родова еднаквост. И затоа јас ви ветувам дека по 8 мај како председател на влада, првиот закон што ќе го предложам, ќе биде закон за родова еднаквост. Јас прв, мажите до мене и жените рамо до рамо со нас. Постигнавме една многу важна работа, а тоа е во буџетот, во законот за буџети, воведовме родово буџетирање, да може жените да бидат застапени рамноправно, како што не биле досега. Го решивме и правото за користење на надоместок за мајчинство за жените земјоделки. Во 2022 година донесовме за гарантиран износ на минимална плата, кој досега стигна до 22.500 денари, што е најголема придобивка за економската независност во индустрии во кои доминантно работат жени. Направивме многу, но нашата работа не застанува тука. Нашата борба продолжува. Мора да ги удвоиме напорите и да го изградиме обштеството во кое насилството врз девојки и жени е минато, а родовите стереотипи не постојат. Патот го трасиравме и од него враќање назад нема. Почитувани другарки и другари, оваа земја дала своји херои, но почива и на рамената на нашите хероини. Изградена е од мажи и жени, кои стоеле рамо до рамо подеднакво чекорејќи напред, кон подобра иднина за себе и за своите деца. И тој аманет ние денес го чуваме и денес го остваруваме. И денес стоиме рамо до рамо заедно во борбата за еднаквост, за економска, политичка и социјална рамноправност, борбата за прогрес. Денес имаме три важни работи. Првата е овој марш, на кој илјадници наши со партијки, со граѓанки, дојдоа да одадат почит на 8 март. Втората е конгресот на партијата кој ќе биде попладне. На тој конгрес ќе донесеме одлука за председателски кандидат, победничкиот председателски кандидат на изборите на 24 април и 8 мај. И на тој конгрес повторно ќе потврдиме дека првата дама е меѓу нас. Првата дама до 8 мај е Бети Пендаровска и прва дама после 8 мај
повторно ќе биде Бети Пендаровска. Нека ни е честит и вековит меѓународниот ден на жената 8 март, да ни е жива и здрава Европска Македонија и да ни се живи и здрави и уште поуспешни сите наши деловни жени, политичарки, докторки, наставнички, без кои не може да се замисли напредна Македонија. Ви благодарам.